Најдоцна до крајот на месецов на вработените задолжително мора да им се исплати регрес за годишен одмор, односно К15, кој годинава изнесува 12.740 денари. Фирмите кои нема да го исплатат ќе се соочат со високи казни, алармира Сојузот на синдикатите на Македонија. Оттаму вела дека освен приватниот сектор и администрацијата ќе добие К15. Она што сега е новина е дека оваа година ќе исплатат и за 2020 година и за 2022 година. 20 година е специфична бидејќи владата не ќе да исплати. Прво ни викаше дека поради ковид кризата немале пари. Второ, потоа ја сменија песната, не беше поради ковид кризата, туку поради тоа што не предвиделе средства во буџетот. Досегашните искуства покажуваат дека исплатата на К15 во многу сектори не оди мазно, зашто дел од газдите со грубо заобиколување на правилата им исплаќале на работниците од 100 денари до безмалку 13.000 денари. Како синдикат се организиравме, во последните неколку месеци поднесовме над 800 тужби за исплата на регрес за 2020 година. Веќе има и правосилни и извршни пресуди, се плаќаат и адвокатски, и процесни трошоци, и извршителски трошоци, и камата. Најчестата злоупотреба се прави со префрлање на парите на трансакцијската сметка, но со тивко договорена обврска работникот да му ги врати парите на газдата во кеш. Сето ова експресно било пријавувано, а казните за злоупотреба изнесуваат од 2 до 4.000 евра за компанијата, но и од 500 до 1.000 евра за одговорното лице. Во одделот за работни односи на граѓанскиот суд досега биле поднесени близу 4.000 тужби со основ на доместоци. Казните се големи, меѓутоа треба да знаете дека ние се обративме за 2020 година до Инспекторат на труд. Инспекторатот ни рече дека не треба да бараме, се стави како политичка институција, не институција инспекторат што треба да ги штити правата на вработените, туку донесе политичка одлука дека не треба да следува, бидејќи немало средства во буџетот, што беше апсолутна небулоза и погрешна постапка од страна на Инспекторатот на труд. Еве ги докажуваме дека сме били во право, дека работниците се во право и конечно го добивате регресот за 2020 година. Законот за работни односи предвидува право на регрес за годишен одмор за сите вработени кои имаат остварено најмалку 6 месеци непрекинат работен стаж во тековната година, без разлика дали вработениот е пријавен на неопределено или неопределено време. К15 се исплаќа до крајот на годината, односно до 31.12, а неговиот минимум треба да изнесува најмалку 40% од просечната плата. Годинава сумата изнесува 12.740 денари.